Денеска се собравме на оваа воредна седница на Советот на Обштина Брвеница за да се приклучиме кон хуманитарниот караван за поддршка на народот на Република Турција и Република Сирија, кои пред неколку дена беа погодени од силен земјотрес, што им ги одзеде животите на многу жители од тие региони. Ние со чувствата сме со тие луѓе, на кои пред очи им се губат децата, внуците, сестрите и браќата, го губат целото семејство. Сето ово влијание и влијае на секој човек во светот, без разлика на религија, јазик или боја на кожа. Овие се ситуација кога се сите, кога сме сите ние луѓе. Да гледаш мало дете кој се бори за живот, уште пред да почне да живее, да го гледаш родителот кој ја држи за рака својата мртва ќерка, не е лесно. Поради тоа, ние имавме ова воредна седница, на која и ние како граѓани на ова општина ќе придонесеме со своите донации, а исто така општината ќе додели 200.000 денари, значи по 100.000 денари на Република Турција и на Република Сирија. Сметам дека ние како граѓани имаме обврска, бидејќи денеска им помагаме на нив, а утредента таа помош може да ни се врати на нас. Се сочувствуваме со семејствата на кои се има загинати луѓе и се надеваме дека ова никогаш нема повеќе да се повтори.